Dhe do me thënë me kaqë po, të fundit edhe me kaqë do me thënë procesi ngjitës, do me thënë në përtorgat. Jemi këtu ku bëhen kontrolet teknike të veturave për të parë procesin se si vendosen ngjitëset e targave me emrin e ri të shtetit. Za postavuanje në nalepnici në MK në tabličkite treba da se prijavite së sobrakjana dozvola. Burhan Sali, vrabotin vo tehnički pregled za TV21, veli дека сега постапката е многу лесна во споредба со тоа предходно, кога требаше да се пополнуваат формулари за да се направи барање. Ме тоа не шофим либрезен, а шофим се цили јаш пронарит. Пронарит шему, ош Бурхан Сали. Еве шкојим тум, Бурхан Сали. Еде пърса кој кријат процедура? Процедура кријат пор 2-3 минута. Додава дека има доволно налепници, при тоа посочувајќи дека досега поставиле 161 налепница. А е првуш нумрин че екоркейсес чуте тарва? По шта шен драст, а то еве кур дрзоан, до ме на пор контролима техника се си леконит базамет се сад дур дрзоан. Граѓаните добиваат налепници НМК бесплатно, доколку ги немаат, нема да може да патуваат во странство. Промената на регистарските таблички од МК во НМК доаѓа како резултат на промената на името на државата според преспанскиот договор.